тръбата не сте. Епа, да бе, не може да я подигна, трябва двойца. Чекай, Зоки, нега ме скари. А ушо ти га мерим? Ушо сака, нега ме... Ушо? Абе, дай го кофата. От гутера. От гутера. Тута! И червия да не бете олека? Беме, да. Па добро бе. Добро сте хранили место. Баба на ранечки. Обе човек ще да знае. Може да го направим на... Модовамо, модовамо. Лево ќе доеме горе. Пазите, сбери ми го Гоки Тръска, ако сакаш. Нема, но тамо далеко ти е. На макар разбери. На вода и на фудбалски терен се е можно. На фудбалскиот терен топката е округла и може да се истркала и во противничкиот гол, буквално во секој момент и на најдобрата екипа на светот. А на вода, буквално понекогаш и случајностите може би, но кога ќе разговараме со Емил Додевски, човек кој што е цел живот во сферата на спортскиот риболов, случајностите се случуваат со намера. На две работи, и на природата, и како што велат и на Господ, но и на упорноста на риболовците. Чинам денеска на купот на Магдам 15 години од нивното почнување на правење на купови се случи историска работа. Зашто станува збор, Емил? Вие бевте главниот позитивен виновник за тоа. Главен позитивен виновник, денеска се случи како секојдневен натпревар, информацијата стигна покасно, значи на мојот улов на краб, значи единична риба од 10, мислам дека 10,5 кила беше. Околу 11 килограми денеска во недела, утре во понеделник 12 и понатаму секој ден по едно кило ќе му додавам. Може ли ваќе, Горан? Историја водата, у кофа ќе остеја. Па ја тоа викам, ако може. Ајде, у кофа, ако може да влезе, само да се мери. Кофата башка ќе измери. Башка ќе одвие. Дайте му настрана, скоро са сам. Ој не може да стигне никој више. Ајде. Ој, колко има? Ништо нема, со глава пушти го доле. Со глава слободно. Па знате, млате со опашка. Пуштено ли ти е тоа? Не бе, остави телефон. Ајде. Горан, Горан, дојди вам. Крева бе ти кантор. Тренирај като Емил. Читај. 11.03. 11.02. Добро, 11.02. Така ли? Едно околу 11 килограми, значи, беше, но како и да е, тоа е многу голема риба. А што е историското во тоа? Историското е, значи, споделената информација од ветераните, значи, ветераните судиите, значи, дека во историјата на македонскиот спортски риболов во надпревар на пливка, до сега тоа било најголемата уловена риба до сега. Некоја предходно имало нешто 6 или 7 килограми, значи спортски уловена риба со јадичка на пливка, сега веќе рекордот оди на 11. А тоа е некаде во минатиот век, околу 70-тите години, јас лично мислам дека тоа е според моите информации 76-та година, но може и пред тоа таа поголема риба што била уловена, а сега вашата е најголема буквално. Такви се информациите, значи споделени се од, пак ќе спомнам, од постарите колеги, постарите риболовци кои малтене целиот живот и тие како и јас сме на вода, значи тоа се спортски судии каде што статистиката, делото статистиката е кај нив и располагаат со такви информации и добивме потврден одговор дека на вистина најголема риба. Тоа е првично буквално информација после надпреварот и веднаш интервју, а ние ќе оставиме, нема да објавиме точни информации, ќе оставиме мистиката да ја крои риболовната приказна, бидејќи така само добива на убавина, буквално.
Значи, риболовната опрема се носи независно од теренот и од местото, мораш да биде спремен за се. Судниот или пресудниот момент кога се ловеше, значи се ловеше бела риба, ловев на болонез, 6 метри, наменет за бела риба. Значи... А сега практично на болонез го уловивте, значи на риболовна трска. Сгрешив јас, мислев, не бев на лице место, камерманот мој беше на лице место и само знаев дека е многу голема риба, што дури ќе го турнела камерманот мој. Лесен болонез, 6 метра, основата 0,12 на макара и подвезот кај јадичката со 0,010, значи тенко конче со 0,16 јадичка, наменето за црвено перка, си дојде шаранот. Си дошол сарантно со таква лесна, што се вели по наводници лесна, тенка опрема за поситна риба. Вистинско мајсторство е да се извади балансираноста, значи помеѓу конецот, макарата, времето. Колку време го заморувавте крапот? Мислам дека спрема неговата големина рекордно време, 2-13 минути и веќе беше надвор. Па тоа и не е така многу. Буквално, бидејќи имавме тука вадење по 20, па не ги извадија 20 минути. Па не знам колку би било тоа благодарно да го спомнам своето искуство. Ај нека биде моја среќа, не мора да е искуство. Токму така, денеска разбравме дека и роден ден на вашиот син, ќе паметите оваа дата кога на лесна опрема за 12 минути вадите 11 килограми краб. Рекорд во Македонија од 70-те години досега во дисциплината лов риба со јадица на пливка, најголема риба уловена. 3, 11, мање кофата со. 12, добро, 11, 0,2. 0,02, така ли? Да, добро, 11. Готов, извади го, мери ја само кофата. 600 грама е кофата. Ето, кажа, браќе, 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 или сликај се. Слика се, браќе. Минус 695. 695. Слика, готово. Има ли слики? Нема слики. Чета слики? Не, слики. Те пуштиме. Чека да вас сликам. Джабе ли ми скаля? Све сум кал. Од кога се занимавате вие со риболов и спортски риболовец сте буквално од кога? Одговорот е едноставен од дете, значи од мојата најрана возраст, па еве до сега, значи некои добри 40 години со спортскиот риболов, негде околу 20, мислим активно 20 години преку своето друштво Мрена Крива Паланка. Мада сум бил што се вика и член и на повеќе клубови екипи низ Македонија. Еве ќе ги спомнам и моите Макдам, так, 2007 година, так. Кркушка и други екипи, али сега сум си во матичниот клуб, каде што сика работиме упорно за развој на спортскиот риболов во Македонија. Токму работите на развој на спортскиот риболов, ги именувате клубовите, а заедно сте сите заедно. Како да кружат добрите риболовци од клуб во клуб, давајќи му една вредност на секој клуб, собствената лична вредност на заедницата, на заедништвото и на она што значи спортување со пасија. На кои меѓународни надпревари сте учествувале? Јас имам повеќе светски, мислим, повеќе меѓународни надпревари. Значи, балканските првенства, што е јужна Јадранско-Подунавски лиги, значи не знам дали беа 5 или 6 учества. Имам учество на светски првенства. Последните 4 години сум селектор на Македонската риболовна федерација, каде што со право и без право можам да спомнам дека ете едни од подобрите успеси на Македонската риболовна федерација се токму во тие 4 заеднички учества со федерацијата. И се надевам што сека дека ќе одиме по-добро и по-добро. Токму така, полека се движат работите, Емил, но се турка работата. Во однос на риболовната опрема, вие сигурно почнавте со јадица на пливка, па продолживте на штек, чинам, уште 99-та година на Вардар. Ве имаме гледано или подоцна?
мислам дека 99-та година, да, ја, мислам, штекот ми е едно од најомилените орудија за ловење, неизоставувајќи го и другите типови на техника, така да, што се вика, зависност према условите, мораш, секој спортски риболовец мора да се адаптира со техниката за да го оствари својот нели конечен пласман, конечен улов, колку што може по-добро и по-убаво. Без алат нема занает. Значи риболовниот алат, односно буквално во спортот риболовните трски се нешто неминовно како од современата нанотехнологија, така и вие се адаптирате. Дали сметате дека Македонија и во таа област ке ги надмине оние економски, технички, технолошки проблеми? Друга е, нели, риболовната среќа што исто така треба да ја имаме. Па мислам дека со нели стандардот споредувајќи го со некои други фаворитни, ако веќе збориме од светски рамки, така да нашиот стандард мислам дека потешко ќе ја надмине целата ситуација. Не знам да направиме некоја си споредба. Еве, што викат нашите горе на запад, еден личен доход 4000 евра, една трска 4000 евра, со една плата купуваш солидна професионална трска. Кај нас се потребни, да не правиме математика, значи едногодишен приход. Едногодишен, двогодишен приход, а во западните земји со една плата еден топсет или штек, што се вели подобар. Во секој случај, денеска, како го оценувате надпреварот според времето? Беше прекрасно времето, прекрасен надпревар и историски настан. Времето прекрасно, самата локација значи, е добра, езерото изобилува со разноврсна риба. Моментот беше што се, да се определиш на една техника, каде што ќе изостане ризикот, не дај Боже, нели од некоја си загуба или лош пласман, така да требаше да се избере една средина каде што. Значи се беше работата или. Да, или за да не го рискираш и самиот тим. Себично би било кога еден надпреварувач, независно од својот тим, ќе сака што се вика да добие фаворитно место, мислам фаворитен пласман, а не жалејќи и да загине, али со неговото гинење му гине целата екипа, зашто нема кој друг да го излече, што се вика, за да се самата екипа убаво да се пласира. Многу убава компарација ни направивте буквално. И ова беше денеска надпревар во бокс систем. Што значи бокс систем? Кусо објаснете ни, ние знаеме, но сепак по широката публика би ја интересирал. Значи, проблемот кај нас и мислам дека и само кај нас се работи во бокс систем. Причината е значи риболовните патики. Значи во Македонија ретко каде што може да се организира надпревар во риболов на пливка, каде што има соодветна патека, риболовна патека, за да може сите учесници истовремено да се надпреваруваат, например, по 3 или 4 сати. Така да времето им се дели, значи, сати 15, сати пол, во зависност од организаторот, и така да самиот бокс систем, може да го наречеме жаргонски и штафетно ловење, лови едниот, саат и пол или саат и 15 се врши измена, Б, пак саат и 15 па измена, се мери уловот од секој надпреварувач, значи за саат и 15 што направиш тоа е, ти се мери уловот, иде вториот, иде третиот, на крајот се сумират екипните бодови, поединечниот пласман, и завршуваме со една прилагодување на македонските услови на немање соодветна патека доведува до употреба на овој бокс систем на надпревари. Благодарам многу за денешните искажувања. Посакуваме веќе на наредните првенства да го надминете овој ваш рекорд од околу 11 килограми во дисциплината една риба 11 килограми во дисциплината лов риба со јадица на пливка или популярно кажано на тап. Благодарам уште еднаш за кусиот разговор и довидување до наредното видување со риболовен поздрав
Бистро. Благодарам и на вас. Шо сум кал? Чекам от се. Чекам. Епо, оно тежи бе, другари. Ја не сам от тие едрите. Нека тежи. Ова, вреди. Нема да га продаваме ни. Ајде бе, уше една навак. На месте. Ова не да. Емиле. Ајде, брат. Горан. 10.307. Браво. Да сте живи здрави. Ја го погодим. 10.307. Благодарам. Дадете седете маса, можете се гости. Па, леле. Сутаво. 10.307. Ајде. Зоран Стојмановски, Магдам, долги години дружиме. Вие се повеќе и повеќе ве гледаме околу младите. Така. Како со младите? Со младите еве 2 години задни имаме прваци во у 15. У 15, значи да. До 15 години дечиња. Да, до 15 години, да. Значи 2 години поред имаме такви. Имаме исто така на крапско дружење, имаме прваци Макдам во лига се надпреваруваме. Скоро во сите дисциплини учествуваме и имаме ова надпреварувачи и добри места поединечно. Како ве проноѓаат дечињата или вие ги проноѓате? Па ние ги гледаме, ги водиме на тренинзи, ги спремаме помалку, ги покажуваме и така тие се учат. Што да правиме? Нормално ние постарите мора да ги покажеме, пардон, да се развие спортот. Возрасните немаме, никако да, не сме да, стареме. Да, така. Токму така. И вие долги години сте и како човек кој што придонел за заштита на македонските води, така, по многу нешто. Така. Значи и секоја чест. Последното ваше учество беше чина во Дојран со У15, со млади. Не, на Тиквешко. А, на Тиквешко? На Тиквешко езеро беше, да. Така, секој. И Бидна, првиот Бидна, и сега ќе зима од млади спорт стипендија, Антонио. Значи, овозможувате она што значи напредок. Така. Преку таа стипендија се остварува барем подкрепа на талентираните дечиња, кои што се показател во нивната средина, како се оди по патот на успехот, без многу задржување на компјутери, на мобилни. Така, така, компјутерите не се, ова е еден од најубавите спортови, али најмасовните спортови и моментално сега уште повеќе се развива и сите млади сакат да дојдат да се надпреваруваат, али немаат можности некои так. Така и треба малце дисциплина да има и но вие ќе ги едуцирате. Така. Благодарам Зоране за вашите укажувања, особено што се битни за младите генерации. До наредното видување, Бистро. Благодарам, Бистро. Ма не, не е крап. Крап е крап. Мислам дека е крап. Имаш право да му го цакнеш? Ама го излече еластикот бајаги. Бајаги, да. Добар, добар. Или еластикот од тенок. Ајде, пула банга. Не брзе ма цеја така. Стани си полеги. Се откачи. Ама. Здравје, ќе дојде подобар. Синаве или се откачи? Откачи. Оливер Гиевски, Макдам, кој што е одговорен за резервниот состав. Резервата е и логистика во исто време. Да, да, и менаджерство. И, да, што се опаќа тоа, Оливер? Па опфаќаме да сме сите на бројна состојба тука, што значи сите надпреварувачи и оние што се во резервен состав во рибарењето. Значи на секое рибар му следува еден, нема толку, али му следува еден следбеник ако случајно нешто
А, така. Значи, да. Нема некој му искрсна проблем? Му искрсна проблем, сепак одма настапува другиот. Ем му помагате, ем да, го заменувате. Да, го заменуваме, ако има некоја, значи, стварно заштитено нешто, нешто, да му се деси нешто на риварот, одма замена си има тој. Так, ово тоа е добра работа. Како ги регрутирате резервите? Нестрпливи се? Па нестрпливи се резервите. Може, може да измине денот, а да не, да не, да не стапи кон... Мора да, да имате резерв. Да, али мора да се има резервен состав. Так. Што би кажале за денешниот натпревар? Денешниот ден е изваредно добар ден. Езерото е прекрасно, мирно, нема ветар, сонце, таму риба? Денот, риба има, сите имаат фатено риби. И така сега и една риба, и еден грам одлучува за медалот. Да, но некои риби се по повеќе килограми. Има, има и крупни риби, поголеми риби, а тенок е приборот. Не е за тие риби, али мали јадечки па ви се откачуваат. Да, се откачуваат, има тие проблеми. И тука почнува да веќе риболовните приказни кокава била рибата. Да. Најголеми се тие што се откачиле. Најголеми се тие што се откачиле, да. Благодарам, Оливер, и довидување до наредното видување на риболовните патеки. Бистро, бистро нека е. Бистро да. Многумина учествуваат и Оливер, вие учествувате и како краб, крапски риболовец на пливка. Како се снајдовте? Авака ловечки облечен. Па интересно искуство. На покана од Васил, дојдов да се дружам, јас сум крабжија, ама интересно сакам да видам како е и од во оваа дисциплина. Значи лов риба со јадица на дно, па малце лов риба со јадица на пливка. А, велите, крабжија, вие практично сте шампионски крабжија, репрезентативец. Да, ова година имав чест да ја представам нашата држава Македонија. Бевме во Мађарска, се пласиравме 16-ти. А, добар пласман, релативно добар пласман, само зависи од колку екипи. Да, три екипи. Сектор А, сектор Б и сектор С. Да, ама вкупно екипи, од колку земји? Од 28. Е, па тоа е веќе многу солидно, бидејќи е во средината на табелата, буквално. Средна вредност, но сепак за Македонија е добар успех. На вистина Македонија чекори по крапските патеки со солидни чекори, а вие тие крапски чекори ги пренесовте на Гогомонт. И на крајот, на преварот, буквално не ве оставија колегите да јадете, односно, и се занимавате со пеење. Колку време пак пеете? Да, така е. Па мојата професија е пејач, јас сум музичар.
со тоа да се бавам. И ми беше чест да ги забавам моите риболовци, кога и да ме видат, кајде да се најдеме до вода, да пееме, да свириме. Викам, ќе дојде таква прилика и ево ја приликата и чест ми беше што се дружевме. Па ова е бака, ние сме навикнати да кажуваме три во едно, две во едно, ама ова е пет-шест работи во едно. И крапджија, и пливкаджија, и пејач, и музичар, и добар другар. Пасијата во риболовот ги поврзува луѓето од било која професија, во било која земја, во било кое време. Како си поминавте денеска со тие што риболова тете на Лесна спрема, а големи риби? Интересно, интересно, добра дружба. Јас така почнал, ствари, како и сите, со една трска, со пловче. Така почнал со риболовот и баш на ова језеро ме доведо едни другари да фаќаме краб, вика, поголеме риби. Дојдовме и на крајот на езерото, вика, ти имаш и крабска трска, неам една обична. Тука ќе ја пуштиме, ќе ти нараниме и ќе чекаш. И тука ми удри крапот 4 килограми и нешто. И од тука започна се. Значи, приказката, односно за лов риба со јадица на дно или ловење големи риби, почна од Гогомонт или популарно народски ова место се вика Криво Крувче. Од Криво Крувче многу прави дрвца и фиданки од Македонија излегуваат. Навистина се надеваме дека ќе ја представувате Македонија не само во дисциплината лов риба со јадица на дно, крапски риболов, се надеваме дека вие како млад човек, сестран човек, ќе ја представувате и во дисциплината лов риба со јадица на пливка и како што одите веќе кон средината на табелите, ќе одите во погорниот дел. Благодарам многу на кусото интервју. Со риболовен поздрав до наредното видување. Бистро! Бистро! Спуса ќе си спомирам, а на дебел шаршија кафе ќе се напијам. Младо спуса ќе си спомирам. Еј, мори, моме, како да реча, за солна Саса була, неа не дава. Еј, мори, моме, како да реча, Саса була, Саса була, битола не дава.